Подбела всичките села се познати по производство на кикиритки. Покрај бостанот и Куртовата капија застапени се површини засејани со ова мешункасто растение. Речиси да нема семејство во Мокриево кое го произведува за свои потреби, но и за продажба. Не е тешка за одгледување, но е макотрпна за чистење. Иако сѐ уште е рано за висината на продажната цена, производителите очекуваат добра заработка. Не е многу тешко, мор. Ние сме навикнени на всичко. Години се годината, малко пообразаваме по-рано и собраваме. Иначе сегачка това време много лошо беше. Ама по-рано и собраваме, избегаваме малко. Сами работиме. Имаме едно внуче тука, помагаше ни и уйде за Америка. Керка имаме само. Скопје. Керка ви во Скопје? Она е во Скопје, а? Внукот уйде за Германија и нема кој да не види. Во Македонија кикиритките најмногу се одгледуваат во околината на Струмица. Богати се со белковини, минерали, витамини и исто така многу важно не содржат холестерол. Една е од ретките мешунки кои се богати со витамин Д. Се препорачува кикиритките да се купуваат со лушпа, бидејќи така ги содржат сите овие витамини и минерали. Докажано е дека доколку умерено се конзумираат кикиритките, доведуваат до помал ризик од срцев или мозочен удар, го намалуваат холестеролот, спречуваат воспалување и ги зацврстуваат клетките околу срцето.